1 360 000 денари обезбеди општина Виница за изградба на потпорни ѕидови. Истите ќе се градат во ромското маало во општината, поточно на улицата Иво Лола Рибар. Ќе се градат потпорни ѕидови во должина од 26 метри. По завршувањето на овие потпорни ѕидови, за следната година општина Виница планира оваа улица, улицата Иво Лола Рибар, да ја асфалтира. Таа е во должина некаде околу 500 метри. Парите за овој инфраструктурен зафат општината ги обезбеди преку барање од државните институции. Општина Виница аплицираше за реконструкција и изградба на потпорни ѕидови до кабинетот без ресор во Владата на Република Македонија Аксел Ахмедовски, а во врска со стратегијата за ромите и ромската декада. Активностите во ромското маало се во насока на подобрување на инфраструктурното уредување во сите делови на општината, изградбата на потпорни ѕидови, улици, тротоари и водоводни и канализациони мрежи останува приоритет за локалната самоуправа и во наредниот период.